Listo un rato, pichico, maiche. Se va a cachar. Oye, no charibe. ¿Mos di cuáles son las cáciga? Mos. Ay, probe. ¿La cáciga? Na cadáver. Che. Ese drugari. Marko snima со седумчето, Михел че го снима, а јас спонтано со Стефи се начекавме и ќе го правиме долго очекуваното видео што го ветивме пред 2 години. Значи тој доди напред и јас веднаш зад него. Така? Ме кој пат ќе му кажу, дека ќе се видиме, ќе чеш мера ќе поправиме муа. Знаеш, одам да не сме се видели, така? Знаеш, от кога не му возено? Ајде, а? Месец. Сега немој плачки. Ей, бананчено, брат. Земи го, ај него. Може да одиме ние, бе? Да не се чекаме, долу ќе ве чекам јас. Ајде, моја бе ти ќе направиме долу. Збор 2 ќе кажи ми за байкинго. Ајде, оди бе, кај си? Ајде, полека, подалеко. Иначе Стефан е еден од подобрите байкери што ги знам јас in life. И скилс има, брзина пушта. И сега со Трајлков треба да ми замири. Да, да. Ајде, брате. Супер! Супер! Браво, Софи, браво, браво! Уху! Иди, че! Браво!
Па за кога не возе ни еден месец тефи, ич не си возрос. Чекайте, другари! Убай! Ей, веднъж за тебе! Колто до колто! Отвайте, брате! Слушай, може да си одиш ти? Страна пушти? Да. Дай да видим. Ако не там мърси. Оууууууа! Фак! Еее! Убав, ран. Ууш, убаво. Много убаво. Много убави ми. Онде троти забе и оно, кај гремучки ме тро погоре. Видов ти забе га тро. 3.37 8 си, 3.35. Тука си ми. Мислиш? Да. Ај видиш. 3.29? Еми си скокнал некој место, така? Не ли е така? Чути овци ме долу ги паси овај дел му имам. Еј! Се гледаме, убав ран направиме, супер. Убав ден. За мерак. Мераци. Јас ќе ти почекам уден, ќе појавам лајна на камера и ќе си јаме. Да, ајде брат. Се гледаме. Чуваме ние да јадиме нешто. Фала, здраве да имаш, злате. Порниш да снимаш за приватна архива. Значи... Ева, кога направим се так. Здраво на сите! Во денешно видео гледавте ран на Стефан Милошевски од Маркови Точакджи со најдурото со време од 3.29, бате за извази. Али солиден ран беше, со тоа што не педалаше на некои места, што значи дека Стефан е многу подобар од 3.29. Многу добар байкер е, кој што кажав погоре трон. Човек има скилс, пушта брзина и имаше страшна повреда сега пред година и пол. Али нормално, сите после повредата, ако не сне појаки, зашто сне живи, така? Значи пајджаш стануваш и така континуитетно цел живот. Значи нема прогрес ако, така? Го чекаме Марко со Михаил. Марко ќе ја снима седумката, значи. А, така? Дојде ми. Сеја пишува на Францишот. Да, добро ја. Да, тамане. Вози напад. Не, не, не. А, ќе ја почекаме. Да. Да, да. Кој што ќе видиме на видео и Михаил мислам дека е добар, само што не е опуштен тро на спусто, знаеш. Кочница не пушта, али се на се одличен е Михаил, нема проблем. Вози байк, род байк тој. Ево капричето. Многу убав байк, пичко мајче. Многу убав байк. Значи, не ми се дава за сите пари на свето. Се сакам да му земам менјаче, да го освежам. Нареден байк би ми бил 29-ка, реално. Еј, еве ги другите байкери. Уху! Овде е, ниче не е. Уху, излазим го, пратам се сега. Море, не збега се, не време. Не може да се. Не зборува за песо во видео. Не зборува, брат, ама... Спозирай го. Чек, чек. А што шо, ама?
Си не зборува, ама забравивме тоа да го надиме ветер многу дува и... Се не збрав, чу? Оста? Беше много ми беше страх, много бавен. Пис? Страх ми беше пис, слушнаме ги желаи. Абе будала си ти пес, нема песо. Колко су ми е страх, сега имаш ми изяде пес. Добро, ајде сега, мајко бачи ви да слушна. Какви бръси имаш од Возенево и да кажем збор 2 за светково првенство што беше човек во байкинг. Јас бев за Ронгвин. Ти рече футбол? Не, Bike Channel ти е канал за байкинг контент. А ти значи... не е за Ибра? Абе ти е... седи море човек, ело вам. Шо е вако се зборуваме за светско, а ние не е. И па че си, че си научиш на... Ти за Србија, за нешто, за Македонија, за Македонија. Ајде, сега докај поиде мајата. Значи сега глеј. На... Сега вак. Значи за, за байкинг контент, за байк контент. Значи... Па не знам. Е па добро ден, те Елан слушни шајдар за да разбериш. Значи правим увавец за ова за светско првенство што беше во, во Австрија. Значи стазата во Австрија, јас ја памтам, Арон Гвинко победуваше 4-5 пати едно по друго сторет, без, лан, без ланец, без гума еднаш, не знам, многу, многу ой, интересна стаза. И имаше страшен флоу на стазата. Байк парк стаза беше, знаеш? Само сега долниот дел, тоа е сета е менета и нема многу флоу, реално. Мислам, пази, има флоу, ама е... Да речам, со страмнини со ова сона и... Шо знам, една од поинтересните стази ми е мене, Леоганг. И навивам за Гвин. Знаеш, цел живот навивам за Гвин. Од 2011 навам дори байкинг следам. Али брато е веќе стар, знаеш, и залезо на кариерата и ни еден светски куп замисли нема Гвин. Ни еден светски куп. Значи Минар има многу, пример. Речи го Бруни, не знам, многу, значи, а ово има 20 победи, 22 победи има Минар, а Гвин има 20 победи и то ни една светски куп, човече, ни една. Значи секош дали Малер, дали не знам, чудо. Значи правиме мувавет Гвин, она. Лош спајкер. Да. Како се викаш тој што победи во, во Леоганг бе? А? Поимам. Ај упичко мичина како вика. Младо дете, многу јако упичко матам. Браво. Ало не шо си степа че? Значи, редоследо на... Супер бе. Дај ви видете на камера че да видите како се. Штитници, ти оно се штитници. Абе немаш гајле за новај терен штитници, мади. Абе онде видовте како што набри, онде како гучам онде сте страшно онде. Како гуч? Како гучам курно онде ко ке шо падна. Абе што ти себе се замараш со глупости човек кучел курно. Зошто да кучиш? Брат, падна тука еднаш си. Па ќе паднеш нормално, како може да не. Зошто да зошто да пуштам бен тука, кога ќе се системам на коле. Кола квадратот сме излезени. Абе брат, јас сум 40 години, да ја... Ти си 40 и може да издржиш брат, немаш како се спреврати в тош. Добра, ајде. Ај, сега да јам глупости, че треси ме, бабо. Јас ногава ми ја шија... Не, не има врска, значи... Значи, гледайте се. Значи, тоа е тоа што го кажував. Марко падна сега пред некој време и сега ми вика суплажи. Значи, тоа е нормално дека не можеш да не суплажиш, така, фала Богу, како можеш да не суплажиш, кај што си паднал. Ама сакам да кажам, секош ќе гледаш тука, со, не знам, со... Мислам, треба да се окуражиш поиче, а не да се... А. Вака се. Шо море, Мет Вокер победи? Шо не ја гледав трката, ја знам, ама ја. Еј, Мет Вокер, да, бе, да, добар, е, бе, сварно. Да, не, млад, ко шо рековме. Еј, Дени Харт беше втор, да. Пиерон е добар, тисто. Па добро, бе, шо? Она, дете, на шо си сте, па, не знам, нешто му лизна тоа. Да, не... бе, да, битно сакам да кажам... Светското беше во Леоганг, сега наредна, наредно, е да. Значи, кога зборуваме за тркање, за трки и слично, екипата наша од Skyriders ќе оди на гости во Златибор. И доколку нормално, мислам, спонзори треба, така? Сега чуеме во кошница да го замолиме Марио една кошница исто да ни наполни. Фурнат Алекс е секогаш со нас. И сите вие што мислите дека можете да помогнете, било како, значи, што се вели, позитивни вибрации да ни пратите. Тоа ќе биде доволно. Тој што има финансиски средства да помогне, да помогне. Мислам дека нема никој да се јави сам, али јас ќе помолам лево десно. Па ако се дај некој динар, арно, ако не, ќе си платиме ние и ќе поидиме да се забавуваме на наш трошок. Што ќе правиш? Тоа е тоа. Битно да знаете дека нема да ве устраниме. Сега ќе иди то скопското сега веќе Скопјанец е тој, знаеш, Лео Марковски ќе иди со нас. Значи Лео Марковски те поздравувам и ова ти е последна шанса за романса. За да бидиш байкер.
сакам да кажам, ете ти байк, комбата палиме и одиме на Златибор. Златибор е едно најбајте места во Србија, значи правим уед на високо планини, стазата е лудница, че возиме со скилифт, значи со лифто че се качуваме и ја мислам дека прекрасно че си поминиме. Стазата е видов, не е многу, што откајзам, не е некај даунхил, поиче би рекол ендуро е, се додуша, знаеш како, ако че гледаш на видео, не е исто како, како во живо. Не беше толку лесно. Не беше толку лесно, да, има некои работи, например, кажа, имаше... Кажа, Црна Гора дека е лесна, ама не е лесна. Па Црна Гора лесна беше, не беше много тешко. Добро, мислам, се... Сега... Виж, кој беше не беше толку лесна? Жу, ако беше лесна, немаш ти да паднеш? Абе, не, тя беше от 100 пат да се пајджа, море, брат, како може да не паднеш? Ти не планираш да паднеш, да ги... И тук гледаш как, како падна, усвен на страна, страна да паднав. Не е битно. Значи, че се оди ти таму и можно е да иде и помлада екипа да иди со нас. Јоше Томе Кева че спомна дека можно е дека, дека сака да иди. И ма, баш ми е мило, знаеш, многу ќе ми биде мило и мерак за младите да, да го почувствува адреналино на трака. Значи на трака адреналино и тие 3, 4, 5, 10 минути што ќе водиш на траката, тоа ти е посебен, посебен момент, знаеш. Значи тој момент ти е исто како, како да ти речам, како да не си во, во, во како, како, како од, во, во друга планета да се најдуваш, знаеш, мозокот ти, ти е, ти е, кога да не си во моменто присутен. Сега кажам, фокус имаш 100% и уште 100% за, за трката, знаеш, фокусиран си премногу и нормално те понесува атмосфера, атмосферата. Че поскокаме на скокот? Че поскокаме. Те понесува атмосферата, значи тука имаш луѓе околу тебе на милион и атмосферата те понесува и нормално при атмосферата можеш да откајзам да пуштиш фазла од тоа што ти е, што велиме да излезеш од комфорт зоната. Значи сакам да кажам дека тркајнето, односно трката мене лично ме возбудува, знаеш, ме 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 откајзам. И ти сите ти работи. Сега чекаме да поскокаме. Марко да го да го видам шуш буш, некоја слика ќе му направам најуба со Джеф Сава и да си ојме во кошница по НЦ1, па толку толку време тоа е, треба со една работа. Ај, ај понатаму. Мала расправија со, со овчарите и нормално... Ало, ова снима? Да, снима. 300 бели ќе направо и овчари, ја мислам. И му слизам, но е туп на мен, а? Не, не. Ај. Ај, минус, колко се, а? Так, тупло с овчари, а? Качина, а мислам, да. Чао. Ишо направи? Еј, цел вид море направи. Ти? Ти? Е ба. Жими се, не прашај го како го сврти цел. Точа кога го сврди. Не забележав ја. Цел точа го сврди. Не знам, така ми се види ми нам днес. Ја знам дека ќе го сврди, фама. Одиме? Ајде, одиме. Ајде, не губим време. Ајде. Ај, Карпиќе, на слези го се по мене. А? Ај, море. Ајде. Замисли? Нема што да го гледаш, помени диш само. И опушти се, скроз. Нема море да до сега, не имам. Абе, ролај го. Ролај го, по полека. Думбало не може, ја че може. Не, брат, друг пат. Чекай. За едно карпичам да имам го дропше. Чекай да го видам, сакам да. Чекай. Али чака е онде, ништо, ајде, сека само и да не. Ништо онде, за ровање. Хај друг пат, може?
Ajde, niko, niko može. Ajde. Aj, aj tuk, aj može. Aj, ti biri linije. Po tebi idem jas. Opušteno. Aj, to ovi. Puštaj kočnice tuka skroz. Puštaj kočnice. Namesti si linija za pravo tuka, znaj. To vidiš. A bi šok kočiš da ga jam. A čovjeku, da. Bravo. Ne odi. Pojdi. Oti ne znam da ga najdem balans. Bukošnica kaj Mariju. Odavno ne ste se vidjeli. Ej, kakomo žive, čovaj? Kakomo žive? Ej, vi mozoko. Site. Nije možno. Šobre, dobro? Dobro si?